Дали Samsung S25 Ultra е најдобриот телефон за фотографи и видеографи? Кое светло, кое светло? Поминав неколку месеци веќе со Samsung S25 Ultra и искрено можам да ви кажам дека е еден од најдобрите телефони за видеа. Доколку сакате да бидете контент креатор, вас ви треба ова чудо. Не само што е добар за снимање видеа, него е добар и за постпродукција на видеа. Да не правиме муабет за фотографија, за зумови, за сите тие работи, веќе сите знаеме дека Samsung води во играта на фотографија, поготово на зум. Месечината сте ја виделе? Пред да навлезам за софтверот, нешто што не очекував дека многу ќе ми се допадне, е ова пенкалце. Колку е добро за едитирање на фотографии и видеа. Мене ми е многу тешко со мојов прст да ставам маска или да погодам точна секунда за сечење на видео. Пенкалцево тоа го менува. Одлично. Но денеска сакам да зборувам за нешто што ќе ви помогне на вас да направите степ ап во вашата креативност во светот на фотографија и видеографија. Денеска ќе разговараме за Log Video, Auto Trim, Audio Eraser, Expert Raw, Choose Your Best Face. Log Video ти е као RAW фотографија. Кога ја гледаш снимката на телефон, изгледа многу флет бојата. Скоро како да нема. Но снимката има многу повеќе информации во неа и кога ќе ја вметнете во софтвер за едитирање, дури можете во Samsungот, имате поголема слобода за играње со сетинзи. Повеќе информации во самата снимка, повеќе слобода за едитирање. Со Log Video можеш да снимаш до 8K на 30 фрејма. Буквално сите камери од телефонот можеш да ги користиш. За да активираш Log, одиш во Pro Video, Log Video и цепе, бачко. Auto Trim е омилена алатка на сите оние кои немаат доволно време за едитирање на видеа. Така и ние, кога сме на патување, немаме време да седиме на компјутер и да правиме видеа. Само отвараме Photos, ги селектираме омилените видеа, до сега сме пробале со седум, и Galaxy со помош на AI ги наоѓа клучните моменти, ги спојува во едно, ги трга празнините и креира рил. Ви дава долга и кратка верзија од која вие може да одберете. Замисли дека за кратко време имаш готов рил спремен за споделување. Audio Eraser буквално ми го спаси животот на Исланд. Остров што е константно изложен на ветар, полн со туристи кои креваат врева, Марк трча околу мене цело време и вика мама или тато, оди па направи синематско видео да те видам. Audio Eraser буквално ми спаси еден тон видеа за кои немав микрофон. Успеав комплетно да ја отстранам вревата од луѓе, ветар или возила и да оставам само амбиенталната. А се е толку лесно. Одиш во Photos, одбираш кое видео, кликаш Galaxy AI и јас лично одам на ауто. Многу верувам на Galaxy AI да направи добра одлука за звукот. А најако е што можеш да направиш компарација на оригиналното видео и на видеото без врева. Па потоа ќе одлучиш дали сакаш повеќе да направиш модификација на звукот или не. Значи сега добивате одличен саунд и без да имате микрофон. Samsung ви овозможува да фотографирате Expert RAW фотографии. За сите што сте во светот на фотографија, бар малку знаете што е RAW фотографија. А за тие што не знаете, RAW материјал е некомпресирана и непроцесирана дата направена од вашата камера. Тоа значи дека фајловите се поголеми и имаат многу повеќе информации во нив, што на вас ќе ви помогнат за послободно едитирање. Е сега, Galaxy овозможува Expert RAW. Овој фичер треба да се даунлодира, а го имате во самата камера на телефонот. Со Expert RAW имате еден тон нови опции за едитирање на вашата фотографија, но и за фотографирање. Можете да одберете shutter speed, aperture, white balance, ISO и други про сетинзи. Кога ќе влезете да едитирате, имате еден тон опции за да подобрите вашата фотографија. Од сенки, highlights, острина, clarity, сатурација, denoise, а што е многу јако, имате и вештачки ND филтер и виртуелна бленда. Доколку сакате да сте про, сега можете со Galaxy. За крај ви го оставив најдоброто нешто за цела фамилија. Замислете дека сте на одмор или пак на роденден, на свадба, каде што има еден тон луѓе што сакаат да направат групна фотографија. Шансите се огромни дека многумина од нив ќе имаат смешен израз на лицето. Е, сега со Galaxy тоа веќе не е проблем. Со помош на AI алатката Best Face, Galaxy ви помага да ги одберете најдобрите изрази на вашите лица. Сега сите добро изгледаат. Ова е нашето кратко видео од Куба за овој новитет на Galaxy и како на мене лично ми помогна. А што е најтешко кога си на одмор? Да направиш фотографија од целото семејство каде што сите гледаат во камера? Е па, луѓе мои, со Samsung Galaxy S25 Ultra немаш повеќе утка. Сега сите гледаат во камера и сите се насмеани. Марк, насмеј се. Ево, исправи се ти. Насмеј се, Марк. Е така. Абе, не скокај сега. Три, четири. Чекај да дадем уште една. Ајде. Чекај, не скокај, не мрдај. Е така, Марк, ајде ти скокај. Сега сите заедно. Ајде, насмеј се. Абе, ќе ве средам во апликација. Да, Тоа беше сѐ за ова видео. На вас е сега да одлучите дали Samsung Galaxy S25 Ultra е телефонот што треба вие да го имате. Ви благодарам што гледавте. Се гледаме у некое наредно видео. Peace!